Оние кои денес владеат во Македонија и во Албанија, чисто може да ги чуете како им велат на владеаните, дека модерна економијата е градежниот сектор и дека патот кон светлата европска иднина лежи во градењето згради и повеќе згради. Лошиот старт во економијата ќе биде надминат со градежната офанзива која почна периодов. Градежништвото и годинава ќе биде водечка економска гранка во земјава со значително учество во бруто домашниот производ. Shqipëria do të ketë një infrastrukturë spektakolare në funksion të turizmit. Ka qenë kjo deklarata e kryeministrit Edi Rama. Градежништвото да има двоцифрени стапки на раст. Често се нарекуваат стратешки инвестиции, но стратешките потреби не мора да бидат производствени капацитети, железници или патишта. Може и да се апартмани, молови и пристаништа на луксузни јахти. Често не мора да се инвестиции, туку инвеститори во приватни бизнеси може да бидат и граѓаните. Со бесплатна земја и концесии за кои што не се плаќа, а траат вечност. Бенефитите навистина се безбројни. Стратешки локации и државно спонзорирана помош, секогаш кога градители се оние блиски, со носители на важни функции. Po kjo nuk bëhet as ti shërbej komunitetit. Kjo I shërben këtij zotërisë që bën resortin, nuk I shërben komunitetit. Ata erdhën thoshin një ditë çështë do prishën. Si do të prishësh mua atë shtëpi? Ku unë aty me 2 jetim, fut vetë, ku shkoj, nuk e di. Но стратешките проблеми на македонците и албанците не се ни одблиску важни како стратешките инвеститори кои стратешки профитираат од државни сделки. Редовно се подржувачи на важни места во круговите со влијание. Тимот новинари во Албанија и Македонија работеше 10 месеци на првиот проект за прекогранична корупција помеѓу двете држави. Анализиравме повеќе од 3800 документи од серијалот посветен на трговијата со влијание. Во првото истражување откривме сомнителни туристички инвестиции во Албанија, каде што се гради елитно пристаниште во Валона. Edi Rama ka ndarë këtë diel pamje të punimeve për shëndërimin e portit të Vlorës në një marinë turistike për jahte luksoze. Како и во Македонија во проектот Скопје Eastgate. Скопје за нешто повеќе од една година ќе добие најсовремен трговски центар на Балканот, наречен Скопје Eastgate. Овие две инвестиции имаат едно заедничко нешто, еден албански милиардер. Најавуван како инвестиција од светска класа. Откривме како се финансирал скопскиот мол Eastgate. Всушност инвестицијата не е ниту во пари, ниту во специфична вештина потребна за подобрување на животот на граѓаните во Скопје, каде што прекомерното градење веќе ја оптовари инфраструктурата. Инвестицијата се состои од кредит во македонските банки за инвеститорот да ја купи земјата, а зградите се прават со пари од граѓани кои купуваат станови во градба. Проектираниот оброт е во стотици милиони. И двете инвестиции ги поврзуваат сомнежи за трговија со влијание. Во Македонија има и милионски глоби за институциите, кои ќе ги платат граѓаните. Истражувањето започна со пријава за штети врз буџетот на градот Скопје, а не одведе до Валона и до лицето Самир Мане. Тој е бизнисменот кој под сомнителни околности ги обезбеди дозвола за градба на познатиот и релативно нов трговски центар Eastgate, а подоцна ќе го прошири својот лукративен бизнис на државна земја во Валона. Here, in a very short time, coming a very nice mixed-use property. It's going to be built the biggest shopping mall in the country. It's going to build. We are going to build an office park, which is going to be the largest in the country, and we are going to have the nice and beautiful residences coming up. So it's going to be a very small city inside your beautiful city, Skopje. Државотворниот филантроп има се што е потребно од рецептот за успех. Пари, важни пријатели и исклучително позитивна медиумска слика. Zonja e zotrinj, ju lutem, mirë prisni studio, zotin Samir Mane. Zoti Mane, mirë mbrëma, mirë se keni ardhur. Faleminderit, taksi e veçantë. Edhe për mua gjithashtu. Që keni shumë i mirë nga avë. Официјално тежи 2 милиарди евра. Некогашниот продавач на ќофтиња можете да го видите на секаде. Маркети, згради, банки, хотели. Оградата на неговиот имот, без зборови, го доловува драматичниот опсек на неговата тежина и влијание во регионот. Способноста на Мане да ги убеди властите дека тој е најдобриот договор ќе му донесе и мокни пријатели во Македонија. Ова ново мало чудо, кое што ни го нудите преку екраните, убеден сум дека уште еднаш ќе ја потврди вашата деловна креативност. Со првата приватизација на градската собственост се вети опстанок на омиленото собиралиште на Скопјани за концерти, конференции, романтични и топли зимски сајања. Кога
кога се продаде по втор пат, градскиот архитектонски символ се урна. И се стори шопинг мол, надграден со огромна стамбена населба. Сделката на Самир Мане ќе му донесе локација за профит, помогната од државниот апарат и нивните гласачки машини во градските совети. Кога тој ќе побара градежна дозвола за локација за која веќе издадена градежна дозвола на друга фирма, Советот на општина Газибаба ќе го одбие, поради високите пенали, кои треба да ги плати веќе банкротираното Скопје. По само еден месец, истите советници, од причини непознати за јавноста, ќе се премислат. Ова додворување, градот Скопје и општината Газибаба ќе ги чини 3 милиони евра државни пари за загубениот спор со претходната фирма. И така ќе се стави крај на идејата за зачувување на саемот за идните генерации. На едно друго место, на околу 450 километри од Скопје, фирмите поврзани со Самир Мане ќе добијат една уште подобра локација за згради и наводен луксус на Медитеранот во Валона. Unë po ju them që kur porti turistik dhe porti tregtar dhe porti peshkimit aty brenda portit tregtar të mbarojnë dhe do të mbarojnë brenda pak vitesh, vlera e këtij qyteti do rritet 2 fish sa që është sot. И среде туристичка сезона градежните машини во населбата 1 мај во Валона не запираат. Пробивањето на нова улица кон елитното пристаниште на Самир Мане е во полн ек. Qa është kjo shenjë? Ato janë për të prishur. Për të prishje objekti. Додека државата врши ефтина експроприација на имотот на обичните луѓе за 500 евра од квадрат, нивниот сосед Мане продава уште неизградени станови по 2500 евра по квадрат, на државна земја добиена за 1 евро квадрат. А се финансира по рецептот на Eastgate, со кредити и продажба на станови во градба. Сето ова е возможено, затоа што државата проценила дека стамбен ресурс за елитата е јавен интерес и стратешки инфраструктурен проект. А домовите на граѓаните кои живеат таму со децении ќе се бетонизираат за да има пат до луксузната марина. Me aq informacion sa ne kemi, koncesionarët që administrojnë tani nuk i plotësojnë kushtet fillestare të shpalljes publike të këtij tenderi. Tani teksti ka ndryshuar dhe ne mendojmë që këtu kemi të bëjmë me një falsifikim. Pra kemi të bëjmë me një falsifikim me paramendim, i cili nuk ka qenë aksidental, por ka krijuar hapësira për këtë abuzim që ka pasuar më pas. На албанската власт сокри една работа од јавноста. Тендерот се правел по проект кој што победникот им го презентирал на надлежните, далеку пред да се распише тендерот за стратешки инвестиции. На дурнатите домови ќе се отвори место за нови домови, на сосема други соседи со скапи модерни апартмани покрај новата марина. И за тоа ќе платат граѓаните на Албанија, со долги концесии и речиси бесплатна државна земја. За возврат ќе добијат згради, од кои што некој ќе профитира, а мнозинството нема да добие ништо. Po neve këtu, ku do vetëm? Po unë si shqiptar, po unë si universitar shqiptar, ku do vetëm? Ky e ka shkel vetë librin, kushtetutën. Duhet të më strehoj mua ai. Do më ndjap një shtrim, le që shtrim fëmijë, po fëmijë edhe atë që më takon. Shpërblimin, dëm shpërblimin, shpronësimin si i thonë. Fëmijë pas certifikatën, ja kjo unë dua 1 metër që më takon, pse s'ma jap met. Ai nesër do vitë më prishi shtëpinë mua dhe unë do dalë në rrugë. Dhe për mua janë 2 rrugë. E di dhe kryetari bashkisë, di ata zyrtarët, ose do futem në skrep, të më marrë skrepi me meturina, të më hedhi në kosh, ose do dalë në Buzdetit, se s'kam ku vete. Како соседни земји, Македонија и Албанија споделувале заедничка судбина со векови. Биле ни пријатели и сојузници, освојувачи и освоени. Нивните населенија вклучуваат христијани, муслимани, атеисти. Минале низ феудализам, социјализам, демократија, но дали ќе победат уште еден заеднички и подмолен непријател – корупцијата. Парите се движат преку границите побрзо од нас луѓето. Затоа, потребни се преку гранични напори на граѓаните од двете држави, за да се победат криминалот и корупцијата.